Не е само Скопје загадено зимава. Покрај Скопје загадено и Тетово, но и Битола. А колку е загадена Битола, е, тоа никој не го знае. Мерната станица за PM10 частички во Битола не работи од септември, откако зела неплатен одмор. Всушност не зела одмор, туку се расипала и никој досега не ја поправил. Од Општина Битола велат дека назначиле лице кое треба да им пиши мејл на Министерството за животна средина, во чија надлежност е работата на оваа станица. Мејло е напишан и само уште го чекат поштаро да го однеси до Министерството, пошто тој ќе земи, ќе распиши тендер за поправка, кој ќе траи 3 месеци и потоа околу мај, кога ќе помини загадвањето, ќе биди поправена мерната станица. До тогаш, битолчани, шо би се рекло, ако не мора, не дишите.